Кочанскиот фолклорен ансамбл Мугри најдобар на меѓународен натпревар во Србија. Од колашинските средби Кочанчани се вратија со две први награди. Таму ансамблот настапил и на двете фестивалски вечери, во конкуренција на 15-тина други групи од повеќе земји. Првата вечер кочанскиот ансамбл настапил со две инструментални изведби и две кореографии. Првата вечер беше повише за оркестрите кои учествуваа. Знаеме дека соседните држави оркестарот го гајат многу побогат фолклор, нели, со богати фолклорни активности. На крајот, кога заврши манифестацијата, жири комисијата едногласно ја додели првата инструментална награда на оркестарот, на членовите на оркестарот, прва награда за најдобра оркестарска изведба. Но исто толку успешен се покажал и настапот на играорната група на втората фестивалска вечер. Втората вечер беа застапени фолклорните друштва, повише играорните групи и кореографиите, каде што и таму зедовме учество, беше силна конкуренцијата и така се закитивме уште со една прва најдобра награда. Во моментов фолклорниот ансамбл се подготвува за настап на Кочанските денови на оризот, а веќе во ноември ќе настапи на Пиринските средби во Благоевград, Бугарија.